Ве мора да помане ми едно од работите кои што ги ветуваше, беше дека га кажува на митинзи, немале да користат Северна, ќе го враќале името, сега еве гледаме, ниту го враќаат името во овој целосно интегриран, во целосно блокиран процес во евроинтеграција, сме како возат снег. Владата не кажува како напред, не може ни назад, не може, не го враќаат името, користат Северна, уште малци ке почне да се чукаат во гради, користејќи го уставното име Република Северна Македонија. Меѓутоа, сметам дека добрите политики и добрите политичари носат визионерски одлуки, макар и по цена на собствениот политички рейтинг. Ако тогаш ги анализираме анкетите тогашни, огромен процент од граѓаните биле против преспанскиот договор. Меѓутоа, кога сега ги гледаме анкетите, над 80% од граѓаните се чувствуваат побезбедни поради тоа што сме ние дел од НАТО алијансата. И тоа е вредноста. Не може да ги гледаме политиките и конструирањето и на политиките само низ тесно партискиот интерес. Тоа е нешто што сега го прави во МРО-ДПМН. Треба да научи од сада само во тој дел. И да се изгуби дел од партискиот рейтинг, битно е државата да оди напред. Битно е да се градат мостови, битно е да се отварат перспективи за младите, инако почнуваат веќе да размислуваат се повеќе, во се поголем број да напуштат земја. Да, и тоа години наназад.